Во моментот имаме хоспитализирани 35 дечиња. Повеќето се со температури, симптоми на настинка и грип и со компликации од истите респираторни вирози, бронхити и бронхопневмонии. Најмалото пациентче ни е на возраст од доенче 3 недели. Две имаме потешко болни деца, едно е на кислородна терапија, другите се стабилни и се надевам дека во побрзо време пред Нова година ќе си бидат во своите домови. Колку поминуваат дневно, рековте, хоспитализирани 30? Дневно прегледи сега од претходната недела, значи, се зголемија бројот на прегледи и имаме околу 80 прегледи на дневно ниво. Ќе дојдат и нашите сограѓани кои работат во странство на привремена работа, се зголемува обемот на работата. Зголемен е бројот, да, од сограѓаните кои што се од странство и се тука дојдени на одмор, така да посебно ноќе имаме посета од нив. Совет како да се пребродат празниците за најмалите? Совет за најмалите да не се изложуваат, значи, да се избегнува, значи, поголемо собирање на поголема група за најмалите, за пациентчиња, да се задржуваат на здрава храна, здрава исхрана, тоа. Да, најмало доенче. Најмало доенче. 14 години, ваљда. Градинки да избегнуваат. Како? Да, доколку се настинати, болни со симптоми на настинка, грип, температури, кашлица, да не посетуваат градинка, затоа што во моментот се актуелни респираторно инфекции, преносливи по капков пат, така да, значи, најбрзо ќе се шират во вакви колективи. Во меѓувреме дел од родителите се жалат дека несовесни родители ги донесуваат децата болни во градинка. Еве, и каков е вашиот совет? Па тоа е, да не посетуваат кога се болни, да се задржуваат дома, да се стабилизира состојбата и здрави да посетат градинка, училиште.